Дигитализацијата и онлайн продажбите се иднината на македонското земјоделство, на што многу поголемо внимание треба да посветат како самите земјоделци, така и државата. Токму затоа Рурална коалиција пред еден месец ја создаде интернет платформата Наша тезга, или првиот земјоделски онлайн пазар кај нас, кој пред се служи за помош на жените земјоделки, своите производи во оваа пандемија многу полесно да ги пласираат до купувачите. Платформата е отворена за сите земјоделки, а за членувањето е само преку обична регистрација на страницата. Се пополнуваат само основни податоци од аспект на самата жена, производството кое што го има и краток, секако, приказ на приказната и на начинот на производство. Отворена е за сите, од сите плански региони и всушност тоа е и целта, да овозможиме на ваков начин целокупни, на најразличните видови на вкусови и производи кои што ги имаат жените, да може да се најдат на едно место и така да завршат на трпезите кај граѓаните. Жените земјоделки кои се дел од овој е-пазар, преку оваа платформа ги продаваат своите производи низ цела Македонија и велат дека за сега биле доста задоволни. Очекуваме со порталот Наша тезга да ја подобриме нашата финансиска состојба, да се скрати времето кое што го трошиме тука на продавајќи ги производите на тезгите и истото тоа време да можеме да им обрнеме внимание на производите кои што ги произведуваме. Жените земјоделки кај нас скоро и да не продаваат ништо преку интернет. Се оди исклучиво на пазар, но велат дека се заинтересирани ако тоа им се објасни како функционира. Значи, не сме сигурни оноа да го донесам тука и дека јас денеска ќе го продадам. Може би така ќе биде многу подобро. Ќе ти биде сигурно, значи, тоа што ќе го понудиш, ќе го продадеш. Така барем јас мислам, сега не знам. Да, ама бара дополнително време за производителот, времето е пари. Нема време за да ги бркаме и тие работи. Останува на трговците. Моментално дел од првиот женски е-пазар кај нас се околу 100 жени од осумте плански региони во државава, но заинтересираноста за истиот секојдневно се зголемувала. За Сител телевизија, Дарко Штарговски.